Бугарија, која е актуелен председавач со Европската унија, ја поздрави безусловната препорака за почеток на преговорите за членство на Македонија во унијата. Министерството за надворешни работи во Софија соопшти дека тоа е во рамки на напорите на Бугарија за евроинтеграција на државите од Западен Балкан. Особено сме задоволни од препораките на Европската комисија. Премиерот Борисов, владата и дипломатската служба на Бугарија работеа на тоа во изминатите месеци. Председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер во Европарламентот изјави дека одлуката на Европската комисија да предложи Македонија и Албанија да ги почнат преговорите за приклучување кон ЕУ не значи дека овие преговори ќе почнат уште утре. Прво, неопходно е одобрението од Европскиот Совет, односно во следните 6 месеци, ќе го дознаеме ставот и на Советот на Европската Унија. Грчкото Министерство за надворешни работи пак во однос на извештајот за напредокот на Македонија, соопшти дека реформите и решавањето на прашањето за името се главните предуслови за интеграција во Европската Унија и дека треба да биде јасно, дека одлуките не ги носи Комисијата, туку Советот на Европската Унија, каде што Грција јасно ги има формулирано незините позиции. Во однос на поранешната Југословенска република Македонија, долг е патот што треба да го изоди за да го исполни јазот создаден од назадувањето во последните години. Шефот на македонската дипломатија Никола Димитров во интервју за францускиот весник Ла Круа вели дека во идеално сценарио решение за спорот со името може да се постигне во наредните 2 до 3 месеца, а дека итноста за решение е диктирана од Европскиот ВОЗ. Две европски земји кои споделуваат еден географски регион треба да можат да најдат достоинствен начин кој ќе овозможи да се прави разлика меѓу нашата држава и регионот Македонија кој се наоѓа во Грција, без да се повреди идентитетот и достоинството на македонскиот народ. Димитров посочува дека е потребно да се биде внимателен кон јавното мислење во Македонија и во Грција. Шефот на грчката дипломатија Никос Козијас пак во интервју за радиото 24/7 ја отфрла можноста Македонија во јуни да влезе во НАТО. Според него, за да се ратификува евентуален договор за името, ќе треба да поминат многу процедури и тоа според Козијас може да трае до есен.